Ние сме ученици од 4-то А одделение од ООУ Никола Карев. И ние направивме ликовен и литературен конкурс на тема Нова година. Тој конкурс го направивме на повод за децата да бидат хумани и да донираат по 50 денари за во Црвен крст. А исто така и на победниците на конкурсот им даваме подаруци, дипломи, а на некој ќе даваме и пофалници. Децата кои донира, освен што помогна на некој, добија дозвола да учествуваат во конкурсот и можеби да добијат некоја награда и да продолжат понатаму во нашите наредни конкурси. Целта на тоа ни е да ги оттргнеме децата од телефоните, да се фатат за работа и да помогнат, но им можат да добијат награда. Повеќе деца учествуваат од прво до петто одделение. Се пријавија околу 90 или 95 деца. Сега ќе продолжиме кон давањето на дипломите и пофалниците. Ние сега ќе ги доделиме наградите. Наградата за трето место оди на Ангела Љубова. Ева го чертежот. Второто место се доделува на Јаков Јордановски. А наградата за прво место оди на Максим Донев од 5 А одделение. Сега ќе продолжиме наредно со пофалниците. Следната пофалница е на Јана Радев. Другата пофалница оде на Марко Стојановски. Сега ќе продолжиме со литературниот конкурс. Трето место за литературниот конкурс е на Ана Марија Атанасова. Втората награда не сме сигурни на кој е. Има шифра. Еве. Шифрата е 2024. Дојде зима мила, ни донесе бела свила. Секаде ски и санки и голи гранки. Го чекаме дедо Мраз да дојде и кај нас. Подаръци да дели, сите деца да се весели. Во собата елката стои, украсена во различни бои. Новата година иде, трекна да ни биде. Првото место го освои Ведран Јоцевски од 2 Б одделение. Баба Зима еве дојде, а со неја и дедо Мраз појде. На санките венчиња прави, а на елените звончиња стави. Подароци в голема торба понесе, на дечињата да ги однесе. Елените брзо вјасаат пред новата година да стасаат. Пофалницата се доделува на Лина Китанов. Нова година, ден по ден поминува, есента полека се заминува. Еве и зимата ќе ни дојде, секој дете на распуск ќе појде. Убаво е, празници се ближат, подароци по телките се нижат. Сите ќе играат и пеат, радост на секаде ќе сеат. Имаме желби една срекна, но пред се здравје и среќа. Секој од неволја бара спас, за и кај него да дојде дедо Мраз. Нестрпливо одбројуваме секој час за да викнеме по еден глас. Со љубов, здравје и среќа да ви се исполнети дните. Срекна нова година на сите. Друга пофалница оде на Христина Цанева од 3 А одделение. Дедо Мраз, има еден дедо бел, од добрина скроен цел. Срекна нова година вели и на сите подароци дели. Кога лета на својата санка, светот му е на дланка. Со насмевка и чекор лесен,
влегуван и соджакот тесен. Од умни дечиња желба прима и за секого честитки има. Да се сите весели и мили во новата година со нови сили. Ше една попалница иде на Дамјан Дончевски од 2 Б одделение. Звон на нова година. Звон, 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 звон. Каков звук, каков тон? Кој доѓа, кој ли иде? Кажи, мамо, дали виде? На сликата Дедо Мраз со брада бела, а на треба подароци, една вреќа цела. На новата година на сите дечиња носи радост и среќа, љубов и убавен. Ние овие пари што се во кутијата ќе ги дадеме на Црвен крст. Ние собравме околу 6500 денари.